Денес го организираме вториот форум на заедницата во рамки на проектот „Направи разлика“ и како и минатата година и оваа година, една од целите на овој форум е да дадеме отчет што е тоа што сме сработиле во изминатата година, меѓутоа и да дискутираме за идните активности. Оваа година поголем фокус ставаме на младите и сакаме малку повеќе да ги промовираме иницијативите што беа и иницирани, меѓутоа и реализирани од страна на младите, да имаат можност да ги споделат тие позитивни искуства, практики, да споделат што било добро, каде наишле на проблеми и евентуално да се разговара како во иднина би било сето тоа подобро. Во рамки на целиот проект, значи, освен со младите преку младински банки, ние работиме релативно, значи, и со повозрасните, со оние лидери во заедницата, кои што исто така идентификуваат локални проблеми и прават напори истите да се решат. Во рамки на проектот досега имаме реализирано вкупно 58 иницијативи, од кои во втората година реализирани се 17 иницијативи и за тие иницијативи инвестирано е од страна на проектот околу 50.000 евра, меѓутоа од други извори на финансирање кои што ги вклучува, значи, финансии од страна на локалната самоуправа, донации од бизнис заедницата, од индивидуалци, волонтерска работа и донации во натура, тој износ е околу 200.000 евра. Самиот проект и механизмите кои што се имплементирани во рамки на проектот даваат резултати. Слободно можам да кажам, на пример, овие иницијативи кои што произлегуваат и од младинските банки и од Колеџот на заедницата, ние ги споделуваме како прво со општината, како еден вид на барање на граѓаните, кои се тие нивни потреби, и посебно во однос на младинските прашања можам да кажам дека многу голем дел од барањата на младите се и реализирани од страна на општината. Значи, освен напорите што ги правиме ние како проект, и самата општина дополнително ги имплементира тие иницијативи кои што се идентификувани од страна на граѓаните.